Со SMS до Мерцедес. Учествувај во новата наградна игра на Космофон. На секој 2 часа можеш да добиеш SIM картичка со бесплатно време за разговор, а секој ден Космокарт припејд пакет со Nokia 6080. А на крајот на излекувањето, можеби ќе возиш нов Мерцедес Б класа. Испрати SMS со содржина Космо на 1441. Космофон.